Дури во шестото коло на првата футсал лига дојде првата радост за Мал Ајакс, кој на домашен терен во Штип го совлада Шкупи со резултат од 13-6. Првиот дел од мечот заврши со резултат од 6-2, а во втори дел штипјани беа ефикасни и продолжи да ја торпедираат мрежата на гостинот за да стигне до висок триумф од 13-6, а притоа тоа беа и првите бодови за штипскиот прволигаш кој е повратник во елитното друштво. Иса Дурмишев постигна четири гола за својот тим, а по три гола за Мал Ајакс постигнаа Седат Мамудов и Андреј Трајанов, додека пак Ангел Белчовски имаше два гола, а Сердар Синанов еден гол. За гостинската екипа Фазлиу имаше хетрик, а по еден гол постигнаа Зејнели, Сулеймани и Јахја. Наместо дерби, убедлива победа на шампионот Форца, кој со 1-5 го декласираше КеГ Имоби Среде Велес, додека пак непоразениот лидер Проект лесно се справи со Клими, славејќи со 5-2. Дебитантот Балкан славеше НАТО Согово од Крива Паланка со неверојатен резултат од 12-9, а пак Јувентус Рава со 6-3 го доби мечот со Бутел. Останува уште еден одложен меч да се одигра, за да го имаме конечниот изглед на табелата, а тоа е мечот меѓу Форца и Клими од второто коло. Во однос на табелата, Проект е прв со 18 бодови, Форца е втора со 12 бодови, но со меч помалку, а толку има и КеГ Имоби кој е трет. Со девет бодови е Клими на четвртото место, но со меч помалку, а по девет бодови имаат и Јувентус Рава и Балкан кој е шести. На седмото место е Бутел со седум бодови, Шкупи е осми со четири бодови, Мал Ајакс е девети со три бодови, а толку има и Осогово од Крива Паланка кој е на последното место. Во следното коло ќе се игра дерби од Ното во Крива Паланка меѓу Осогово и Мал Ајакс, битка за да се избегне опасната зона.